Преку проектот Пристап до правда на 1300 граѓани во земјава за година и пол побарале бесплатна правна помош. Од нив само 57 граѓани успеале да добијат адвокат кој бесплатно ќе ги застапува во судски и управни постапки. Најчесто граѓаните од истокот бараат бесплатна правна помош за семејно наследство, но и за спорови поврзани со вработување и имотноправни спорови. Во Источна Македонија само ЕХО овластено здружение за бесплатна правна помош, кај нас се обратиле вкупно 260 лица заклучно со мај месец. И најмногу, гледано генерално, најмногу граѓаните бараат правни совети, информации од областта на социјалната заштита, социјалното пензиското и инвалидското осигурување, како и имотните односи, потоа следуваат прашања за заштита на деца и жртви на семено наследство. Под нив се работните односи и најмногу застапени се заштита на жртви на казниви дела. Од истражувањето спроведено преку проектот Пристап до правда, граѓаните за бесплатна правна помош се информираа најмногу од медиумите и свои блиски пријатели кои веќе ги користеле услугите. Истражувањето што го спроведовме покажува дека лицата што се обратиле кај нас за помош се задоволни од услугите, имаат доверба во здруженијата. Многу малку се запознаени со тоа што го нуди системот. До информации доаѓаат најчесто преку медиумите, преку свои блиски кои што веќе побарале помош. И едукативно-хуманитарната организација ЕХО продолжува да работи со активности и покрај завршувањето на проектот кој ќе се финансира од европските фондови.